Квалитетниот сон е клучен за физичкиот и менталниот развој на адолесцентите. Стручњаците препорачуваат тинејџерите на возраст од 13 до 18 години да спијат помеѓу 8 и 10 часа дневно за да го одржат оптималното функционирање на телото и мозокот. Недоволниот сон може да предизвика замор, слаба концентрација и зголемен ризик од дебелина. Истражувањата покажуваат дека младите со нарушен сон имаат послаби академски резултати и зголемена веројатност за проблеми со расположението. Покрај тоа, користењето на мобилни уреди и изложеноста на сина светлина пред спиење значително го намалуваат квалитетот на одморот. За подобрување на навиките за спиење, препорачливо е следново: одржување на редовен распоред за легнување и будење, намалување на употребата на екрани најмалку 1 час пред спиење, создавање на релаксирачка рутина и обезбедување на тивка и темна средина за одмор. Родителите и наставниците имаат важна улога во подигнувањето на свеста за значењето на сонот. Воспоставувањето на здрави навики уште во тинејџерските години може да помогне во долгорочното зачувување на физичкото и менталното здравје. Овој рецепт комбинира нежен ослич со арома на жалфија, дополнет со домашно подготвени њоки, создавајќи совршен оброк за љубителите на рибни специјалитети. Комбинацијата на свежи состојки и едноставна подготовка го прави ова јадење одличен избор за ручек со семејството. За ќофтињата се користи мелено филе од ослич, зачинето со лук, жалфија и малку презла за подобра текстура. Формираните топчиња се пржат до златнокафеава боја, што им дава крцкавост од надвор и сочност од внатре. Во комбинација со домашно направени њоки од компири, овој оброк нуди балансиран вкус и пријатна арома. Подготовката на њоките е едноставна. Варени компири се мешаат со брашно и јајце за да се добие меко тесто, од кое се формираат мали парчиња што се варат во зовриена вода. Овие њоки одлично се комбинираат со лесен сос или се послужуваат како прилог кон рибните ќофтиња. Ова јадење е идеално за оние што сакаат да експериментираат со морски вкусови, а сепак да уживаат во класична домашна кујна. Совршено е за викендручек или специјални пригоди со најблиските.